Плоштадот Ангел Винички за 2-3 години треба да го надгради изгледот со голем стамбено-деловен објект Хипо центар, чија изградба стартуваше денеска. Објектот ќе се гради на површина од 3600 метри квадратни државно земјиште, кое општината го продаде по пат на лицитација, а ќе понуди нови станови и деловни простории за продажба. Изградбата е предвидено 76 стамбени простори, односно станови, и околу 2500 квадратни метри деловен простор. Во објектот е предвидено 131 паркинг простор за станарите и за локалното население, значи, за своите потреби. Инвестицијата негде се предвидува околу 4,5 милиони евра. Главен изведувач на објектот ќе биде Бетон Штип со надзорен орган од Кочани. Новата градба ги зафаќа и актуелните паркинзи на службите од јавната администрација. Инвеститорот вели дека со градбата се планирани посебни паркинг места за државните служби, како и соодветно инфраструктурно уредување на просторот околу плоштадот. Површината за градба е 3600 квадратни метри, од кои што вкупна површина за деловниот и стамбен простор и гаражите изнесуваат 15.300 квадратни метри. Со договор со општината имаме предвидено 16 паркинг простори кои што се наменети за потребите на општина Виница. Тоа целото ќе биде уредено паралелно со плоштадот. Заради висинските разлики ќе има денивелација на објектот, али тоа ќе биде уредено за функционирање на објектот и на плоштадот. Вредноста на објектот, кој треба да биде комплетно завршен до крајот на 2016 година, се заокружува на инвестиција од 4,5 милиони евра, средства кои ги обезбедуваат двајца бизнисмени од Виница и од